Bo ke firmos me Shkëndijën, që faktikisht paraqet një rikthim të tëndin në kampionatin vendor. Pse vendos në këtë hap dhe me çfarë ambiciesh vjen në Tetovë? Да, потпишувам за Шкендија. Среќен сум што сум тука. Доаѓам во клуб со големи амбиции, со големи очекувања. Ова го правам за да си помогнам и себе си, да и помогнам на Шкендија во моментов. Мислам дека со искуството што го имам од странство, можам да донесам многу на Шкендија и на тимот, како и во Европа, така и во првенството. Është interesant fakti që përpara se të largohesh nga Maqedonia drejt Rusisë, kishte një opsion të vije në Shkëndijë. Për pak nuk u realizua, tani pas disa viteve më në fund ndodh që ti të vishesh kuqezi. Je i kënaqur që ndodh kjo, sepse besoj që edhe aso kohe kishe konsideruar ofertën e Shkëndijës. Па да, бев блиску до договор со Шкендија пред да заминам во Русија, но пресуди тоа што сакав да пробам во странство, во појаки лиги, но ете, дојде момент да бидам дел од Шкендија и среќен сум за тоа. Është bukur kur një lojtar vjen me dëshirë dhe me gëzim në një klub të ri. Çka mund të presin në fakt tifozët, të gjithë ata që ndoshta më pak të njohin, por çka premton Bojan Dimovski tek Shkëndija? Па од мене може да очекува дека ќе давам максимум и 100% на секој тренинг, на секој натпревар. Се надевам дека заедно со тимот, со навивачите, ќе славиме многу големи успеси и многу победи.